Добар ден, вие гледате Аргумент. Добар ден и за моите гости. Александар Стамболиски. Добар ден. Добар ден. Александар Мишковски. Добар ден. Добар ден. И Андреј Исаевски. Добар ден. Добар ден. Тројцата се болни од цистична фиброза. Тројцата живеат низ агонија. Колку годишна агонија? Станува збор. Јас 26 години, бидејќи сум дијагностициран само по моето раѓање, така да од бебе ми е дијагностицирана цистична фиброза, така да мојата агонија трае 26 години. Каде е на 2 годишна возраст, сега имам 38, значи 36 више години живеам со цистична фиброза. Да. Андреј Исаевски има 17 години. Години, да, со тоа што ми е дијагностицирана на 6 месеци. Као на многу мала возраст. Да. И последната етапа од таа агонија всушност е вашето барање за ослободување од здравствена партиципација. Се уште не е поминат тој закон во собрание, голготата продолжува. Стамболиски, што е проблемот? Каков проблем имаат претениците? Беше многу лесно. Веќе и во најавата за вести кажав дека беше многу лесно да ги изгласаат и подоцна и да ги добијат тие 78% изголемување на плата. Но немаат пари ниту за лекови, немаат волја, политичка волја за да поминат законите, соодветните закони кои ќе ви го спасат сушност животот. Ние како пациенти со цистична фиброза и заедно со здружението и нашите семејства сите заедно се надевавме дека законските измени ќе поминат, ќе ги изгласаат, ќе добиеме позитивен одговор. Меѓутоа тоа не се случи, барем до сега. Ние ќе продолжиме и на 26 години јас и Александар до мене и до останатите пациенти, така ќе продолжиме да си ги плаќаме сите лекови, сите прегледи кои ги правиме на месечно ниво, терапијата која взимаме на месечно ниво, бидејќи понапуно и на 26 години, паѓа се на наш трошок. На ваш грб? Како што кажавте, најверојатно нема волја, не знаеме што друго. Што може другите работи веднаш некој да се донесат, значи до волјата е на самите претеници, на самите власти, на државата. Да. Не знаеме што друго да кажеме, не е више прв пат кажано. Цело време тоа го збориме, се уште чекаме, нешто кочи, што кочи. Кој е официјалното образложение? Па веќе немаме ни образложение. Во последно време некако се стиша работава, немаме ни образложение. Не испаѓаат да ни кажат што, како. Имаше едно време и образложение, ќе биде, више и тоа го нема полека. Како да не тргна на страна. Сеќаме баш однака тргнати. Ма не знаеме што е работата. Да, после недонесувањето на законот, немаме некој образложение зашто не е донесен законот. Така. Парем до сега не видовме никој јавно да излезе, зашто не е изгласан. Да се извини. Ништо. Ментално е. И да каже дека ќе направи се, што е во нивна моќ. А моќта е всушност во рацете на политичарите. Скрос се повлекува. Баш тама е. Никој не е известуван за ништо ново. Веќе некој период нема нови вести, ништо. Информацијата, ништо не знаеме што се случува. Да. Останавме да збориме вака, по медиумите. Тоа ни остана. Моментално сме оставени на нивна милост и немилост. Да се бориме ние самите, заедно вие што не поддржувате и вие што зборите медиумите, другот, све остана така. Да. Кажете ми колку веќина сите оние лекови, да почнеме Стамболиски од вас, сите лекови и медикаменти генерално? Со оглед на мојата состојба моментално, од приликата 6 до 7 милијади денари месечно за целосната терапија. Меѓутоа ова е кај мене, кај случаите кои се повозрасни од мене, бидејќи како стареме, нашата здравствена состојба е покомплицирана, се здобиваме со нови потешкоти, бидејќи цистична фиброза е мултикомплексна и трошоците се зголемуваат. За мојата состојба моментално е 6 до 7 милијади и ова е основата.
од ова почнува се па нагоре. Значи, најосновното што може некој пациент да го потроши е 6 до 7 милијарди денар. Да. На месечно ниво. Да. Вие нешто повеќе, плюс имам некои спреои, како што каже Александар, како што тече времето, некои има нови лекови, мислам нови. Други што ми се потребни, ја околу 9000 моментално трошам за... Мислам и повише трошиме, тоа е за лекови. Нашата болест е, како што кажаме, мултикомплексна, бара и други работи. Има трошкови, обшто има и поголеми, ама... Здраво сепак, да се храните, се па разбира. Има многу, многу работи што да. Спаѓаат тука, што околу трошковите. Да. Ама еве за лекови, да кажеме, тука некаде, околу 9000. Тоа е само за лекови. Да. Со тоа што има и многу витамински лекови, терапии, да. Све тоа и многу, многу голем дел на парите се идат за лековите. И токму заради тоа и партиципацијата е необходна, да. Сушност. Се работи за 100 евра партиципација. Минимално. Минимална. Да, минимална. Барем тоа да се покрие. Да. Да. Каква е вашата состојба сега во моментот? Со какви проблеми со здравствени се соочувате и ви се необходни сите лекови практично? Јас моментално сум во прилично добра здравствена состојба, бидејќи само што завршив со венска терапија. Бев 10-тина дена, така сега сум подобар. Имав потреба од венска терапија, после терапијата сум подобар. Меѓутоа не знаеме кога повторно па би се довел во оваа ситуација, бидејќи не знаеме самата болест кога ќе прогресира. И денеска сме добри, утре не, така да не е тоа се остане само на нас. Затоа барам и поддршка и од властата и од државата и од партениците што е можно да повеќе да ни олеснат функционирањето, да можеме да функционираме најнормално. Нормално барем да. Колку е можно, колку што може нормално да биде во ваква ситуација. Имате средби со политичарите? Од последниот пат од мај кога имавме протест пред Министерството за финансии, повеќе немаме средби со никого, ниту пак добивме одговор на нашите барања. Затоа повикавме и прес пред неколку дена. После тоа исто немаме одговор. Требаше да приклучат и член во нивната работна група, така и ветија и рекоа дека ќе го сторат тоа, ние во самото здружение избравме и член кој ќе биде представник и ќе ни известува на што се работи моментално, докаде е целата ситуација, меѓутоа нашиот член ниту еднаш кадо сега не е повикан. Не е комуницирам, контактирам, всушност. Ниту е известен на што работат во моментов, ниту е повикан да присуствува на некоја нивна средба. Така да моментално ние немаме никаква информација на што се работи, каде е заглавена работата, што чекаме. Да. Пошто ветија дека ќе се набави за уште 18 пациенти најмалку. И рекоа на последната средба кога имавме со Министерството за финансии, пред Министерството за финансии кога имавме протест, нашите представници влегоа внатре на состанок и рекоа дека нема потреба од ребаланс на буџетот и дека ќе се набави, ќе добиеме одговор за 10-тина дена, дека ќе се набави за уште 18 пациенти најмалку. Меѓутоа 9 мај мислам дека беше или 3 мај, не сум сигурен кога беше точно, па навака нема никаков одговор докаде набавката за тие 18 пациенти. Така да и ние сме оставени на чекање, не знаеме дали ќе се донесе лекот и сите останати пациенти, бидејќи ние бараме триката за сите пациенти. Се разбира. Не е за само за тие 18 пациенти, ниту пак за тие 12 пациенти е решено прашањето, бидејќи набавката е само за до февруари. Да, може да се влоши всушност со може да не, на некој. Може после февруари да не се набави лекот, бидејќи е само набавен за една година за тие и пациенти. И тоа за многу мал. 130 всушност пациенти 130, има. 140, околу 80 луѓе можат комотно да примат терапијата според генот и според возраста сега што е. Иначе, јас деновиве треба да започнам венска терапија. До сега бив на некоја антибиотска терапија во вид на апче. И тоа е некој вид на проблем, бидејќи немаме изолација и соби. И чекам еден да заврши, а друга многу сме, една изолација имаме, и една амбулантна, две, а ние сме многу луѓе. И еве, ја чекам викенд, немам околу 6 месеци примено венска терапија, повише заради тоа, нема место.
он примаше, па друг треба, ја се чекам, јас деновиве ја да започнам со венска. Да бидете повикани. По венска терапија. А во меѓувреме може и да ви се влоши состојбата. Да може, а проблем и не, и на докторите им е проблем. Да. И нит им се ствара баш конфузија, однака, нервоза, да, не знаат кој поправен. Немаат услови за работа, немаме за работа. Ни центар за цистична фиброза. Имавме и тоа го изгубивме. Најавија дека во септември, кога не префрлија на клиниката за помологија, најавија центар со европски стандарди. Ние немаме ни центар, имаме само една изолација на 140 пациенти. Мислам дека е премалку. Каде во моментот да се влоши некој пациент, каде би примале другите пациенти или во случај да има повеќе влошени пациенти кои мораат да бидат на терапија. Значи, ние мораме да примаме терапија на 3 до 4 месеци. Мораш да одиш на венска терапија. Не може да се дозволиме ние да одлагаме затоа што немаме услови каде да примаме терапија. Ама и да работите да одлагаме. Тоа е проблемот. Не може да се дозволуваме такво нешто. Не е нашето здравје луксус да ние си дозволуваме, ајде нема да лежам на 3 месеци, ќе лежам на 6 затоа што нема место. Мислам дека не е во ред да се прави така нешто. И ние сме во некоја незавидна, докторите се во незавидна позиција. Не знаеме што да кажеме. Не знае кој попрво да лежи, пошто е мал капацитет, на многу сме со болеста кои што чекаат на лежење. Јас сега пред извесно време ме се вратив од терапија, сега сум подобар, ама не знам до кога. Затоа не знаеме што ќе правиме. Многу голем, многу има пациенти, а мал капацитет на смеште за нас пациентите со изолација, како што рекоа, и не знаеме што ќе се случува. Околу комисијата која беше формирана и се представува како голем успех на владата, но тоа не е така. Зошто се уште не може да се повика, еве имате и член одбрано, се уште не може да официјално членот ваш да влезе во таа комисија. Има ли образложение некакво? Вие го споменавте дека е подготвен веднаш да пристапи таму. Да, нас кога не известија дека треба дека ќе приклуча член на нашето одружение, ние гласавме, избравме член кој ќе не представува, така и не ветија дека ќе биде приклучен, меѓутоа никогаш после тоа не го повикаа членот. Тоа останува на нив, немаме одговор зашто не е повикан, ниту сме известени дека, ниту излегува да кажа дека не е повикан нашиот член. Све останато и јавноста мисли дека членот е повикан, приклучен е таму, знае што се случува, меѓутоа немаме ни никаква информација, нашиот член не е повикан ниту еднашка. Имавме информации кога се нивните средби, меѓутоа членот не беше повикан. Чекавме повик, бидејќи имаме комуникација во самата група, знаевме кога ќе се случи средбата. Мислам дека станува збор за пред еден месец отприлика средбата, меѓутоа не беше повикан членот. Чекавме до понеделник, мислам траше да се случи средбата, до утрото во понеделникот не добивме никаков повик и нашиот член не беше повикан, мислам дека средбата се одржа. Немаме никаква информација што се одлучило на таа средба, ниту дали е донесена одлука за тие 18 пациенти или ќе бидат повеќе или помалку, никаква информација немаме. Што за жал останува само да замислуваме што ќе се деси. Да предпоставуваме дека ќе одобрат за 18 пациенти или повеќе, да се надеваме дека ќе не сватат малку посериозно, бидејќи нашата болест не е толку едноставна како што се прикажува или како они што предпоставуваат. Е комплексна болест, прогресира, не знаеме кога ќе прогресира. Сакаме што побрзо да не се донесе трикафтата, бидејќи предходно пред да добиеме трикафтата, заборевме за околните земји како е надвор за пациентите. Сега имаме 12 пациенти кои моментално ја користат трикафтата, може да ги погледнат резултатите, им се надофат, може предходно да видат како се без трикафта, по трикафти да сватат дека резултатите се премногу добри и не за џабе го викаат магичен лек, магично апче. Мислам дека од самите резултати може да поклинат дека сите пациенти до еден имаат напредок. Имавме пациент кој беше на кислородна поддршка, после само неколку дена не е подлежен на кислородната поддршка. Мислам дека резултатите се одлични и нема нешто што би ги кочело или ги спорувало да не го добиеме тој лек. Да. Кои би биле пораките на вашиот представник во таа комисија за цистична фиброза?
кои би биле пораките и до властите, и до јавноста? Пораките се више подолго време исти. Да. Да се донесе трикафтата за сите пациенти. Да нема двојање, да биде за секој пациент достапна. И тоа е, нема друга порака освен тоа. Трикафта за сите. Да, да. Едноставно, дека не може да се делиме. Не е ни хумано, не е ни во ред да се делиме. Мислам, затоа и они не поддржуваат, и тие што примаат више, пораката и од нив и од нас е трикафта да се донесе за сите пациенти. Горе, да се исти сите пораки. На сите, не голема желба да се донесе, една иста. Мислам, разни пациенти, една иста желба има на сите. Да. Сакавте да кажете? Да, сега да кажам дека треба да се тргнат критериумите, критериумот треба да би едноставен. Пациентот со цистична фиброза, кој има генот, кој му одговара трикафтата, треба да се набави. Нема, сите сме приоритетни. Осумте пациенти беа ризични, се набави, од сега па натака дека сите сме приоритетни пациенти. И сите сте ризични? Сите сме ризични, да, и да не се доведуваме во случај да мора хитно да се набавува за пациентите. Бидејќи има многу пациенти кои се исто на таа граница. Во секој случај, во секој момент може да станат итни, ризични и да не си дозволуваме случаеви како што ни се случи во јануари. Сите сакаме да сме далеко, тоа е тој потресно за нас, посебно за помладите од нас. Кога ќе видиш дека некој е изгубил битката, а може да го добие лекот, мислам дека според мене треба да се тргнат критериумите и да се донесе лек за сите. Тогаш се донесе пациенти. Лекот како почина или вски, така? Да. Не знам зашто тоа ке нас. Е некоја пракса. Треба многу да се влошиш, да ти е више дојде некој да го изгуби животот. Да го изгуби животот, да со апели за помош, за по медиуми, по не знам. Не знам зашто вака функционира светот ама. Како функционира светот? Како е во другите земји? Еве да го земеме регионот. Се грижат за своите граѓани, за своите не се ни помислува да се доведе до крајен стадиум некој општо. Не само за нашата болест, и за другите. Не се помислува да дојде до тој степен да дојде до крај, па нешто се превземе. Кај нас почне и да дојде до крај, и тоа почне да не функционира. Виши, која дојде на до милост и немилост, што се вика, да не реагираат више. Не знам каде е хуманоста, не знам каде е. Немам збор. Планирате ли да, еве Андре Исаевски, планирате ли повторно да протестирате? Вашите протести има некаков ефект? Се надам дека нема да дојде до нови протести, мада ако треба, ќе се организираат. Се надам дека ќе им дојде свеста, дека ќе го обезбедат за сите лекови, да не треба да се донесуваме до тој степен да ги молиме и да искачаме на протести. Пошто не знаеме ни колку ќе се искочи на тој протест, така да се надам дека нема да дојде потреба за нов протест. Да. Планирате протести? Ако нема говори, ако нема напредок, мораме да додиме на протести. Сега немаме некоја најава за протести. Чекам исто информација да видиме што ќе се случи. Се надевам дека после ова интервју со вас ќе добиеме некаков одговор, дали од Министерството, дали од Фондот, дали од Министерството за финансии. Меѓутоа, едно сакам да порашам дека и ние не сме баш група на граѓани кои треба да излагаат на улица. Кои не можат се спречени здравствено да излегуваат. Тоа сега да кажам. На протест, не секој може. Да. На нас не е нешто да искачаме и да протестираме. Треба... Не сме како бројка, може не замислуваат сериозно, ама, како што каже Александар, не е секој во можност да оди да функционира, да оди на протест, наставно. Не може секој. Бидејќи на секој нема иста ситуацијата здравствена. Да. Зошто не побарате средба со здравствените власти, со премиерот? Мислам дека е побарано. Ние цело време доставуваме дописи, односно членството членството на нашето здружение, председател, подпредседател, постојано праќаат дописи, меѓутоа на многу од нив не добиваме одговор. Моментално, како што гледаме по медиумите, има други приоритети. Здравјето некаде е наставено, изгледа во втор план.
Вашето здравје? Нашето здравје. Кога станува збор за вашето здравје? Да, за нашето здравје. Односно, за здравјето на граѓаните. На граѓаните. Да, генерално. Па ја мислам дека никаде во светот нема, како кај нас, да се решава здравјето преку донации, преку народот да го одлучува тоа. Научно, не знам како да кажам. Еве и тоа да го спомнеме. Само кај нас се иде преку донации од народот, преку социјалните мрежи. Тоа е незамисливо за другите држави. Само кај нас се моли за лекови. Се моли преку медиумот. Молиме, доставуваме и молби и до владата и до све. Не ни одговарат, не ме одговори. Не знам што се случува со молбите, ама не добиваме никаков одговор. Да, ваши представници постојано имаат сушност средби да. Со властите, но ефектот... Ефектот е... Поразителни се ефектите? Да, имаат обиди за средби. Да. Средби немаат. Да. Немаат директни да, средби, имаат само последно обиди. Време. Од мај па навака немаат нито една средба. После протестот пред Министерството за финансии, никаква средба. Немаме ниту информации. Добиваме ниту излага некој од представниците на Министерството да не извести до каде е работата, бидејќи за нашето здравје се работи. Така да оставени сме на милост и на немилост. Сега и ќе почнат и одмори, и уште тоа, уште повеќе не загрижува, уште ќе се стише работата и баш сме оставени на милост и немилост, што кажа Александр. Да. Што ќе биде, Бог нека ни е на помош, што ви кажа. Вие не можете да одите ниту на одмор заради вашата здравствена состојба. Да. Да. Добро, јас ви благодарам што бевте гости во Аргумент. Се надевам дека властите ќе го слушнат вашиот апел, вашите барања, не се молби, туку се барања на граѓани загрижени за собственото здравје. Благодарам на поканата и на поддршката која ја давате во минатиот период. Благодарам што сте тука и секогаш вратите и студиото на 24 е отворено за вас. Голема благодарам за сите. Благодарам. Ви благодарам што не гледавте. Пријатно.